Македонска каменица потврди, за денот на рударите, атмосферата ќе ја подига Цеца. Концертот на големата балканска звезда на 28 август ќе биде главен адут на општината и рудникот за привлекување на гости. Покрај Цеца, на тридневното музичко шоу ќе настапат и Мирослав Илич, Ален Хасанович, Сузана Гавазова, Филип Божиновски, Драга Мјалковски и многу други, што за организаторите е доволна причина за голема посетеност. Оваа година, оваа манифестација ќе привлече многу граѓани од републиката и од странство заради тоа што ја понудуваме најдобра програма од сите фестивали кои што се одржуваат во републиката. Концертите се по повод одбележување на две децении постоење на општината и исто толку од рестартирањето на рудникот Саса.